Во претходната епизода на Музичка фабрика гледавте. Заедно ќе минеме, долу на ќеот. Готово е. Ќе не сме мали. Ти растела, ти снеш хубел. Една вистина, една. Денес со боки. Како брод од оригами. Ми фали, фали. Пеј си ти, на, на, ни, на, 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 на. Дојди да те погала. Посреќен свет. Волшебно! Скопје има микроклима. Да побегнам. Дека сум обична нула. Тој по тебе, ва пак ќе ми намигне. Добре дојдовте во третата скопска епизода од Музичка фабрика. Нов ден, нови настапи и нови музички изненадувања. Редицата кандидати пред сцената не се намалува. Не чекаат уште деца кои се подготвени да излезат и да покажат дека токму тие се идните ѕвезди. Жирито е во стандарден состав. Ана Костадиновска, Никола Перевски Пере и Димитар Андоновски. И секако, нашиот Горазд Цветковски. Кој ќе освои сцената денес? Кој ќе успее да остави најсилен впечаток пред жирито? Останете вклучени. Почнува третата скопска епизода на Музичка фабрика. Денес на менито ви претставуваме нова епизода од Музичка фабрика во Скопје. По стотина деца од претходните епизоди можевте да видите дека талентираните деца се во огромен број. Конкуренцијата е огромна, децата се супер, пеењето е супер, само родителите имаат трема. Верувајте ми дека и денеска ќе видите многу интересни изведби на многу талентирани деца. Јас едвај чекам да ги видам не само децата, туку и тремата на родителите. Одиме со нова епизода од Музичка фабрика од Скопје. Ајде, ајде, застани тука. Плес. И како се викаш, Софија? Софија. Како знаев, значи. И дали случајно се презиваш Станишковска? Станишовски? Да. И се извинувам ако сум настината. Не се грижи ти за тоа воопшто. Твојата рака е сега далечна и веќе топлина на друга дава, а мене студени соништа ме мачат. Ќе ме убијат. Вака низ зората не ме скорива и уште повеќе ме прави тажна. И сега јасно е денот што ме буди. Ќе ме полуди. Браво! Браво, бе, душо. Браво. Па ти си прекрасна. Прав Славе, браво. Да. Ајде, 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 ише, љагао горе. Да. Да. Како се викаш? Ангел. Од каде доаѓаш? Од Скопје. Кажи ми, што ќе пееш? Ангел си ти од Тошо Королевски. Па тоа е како за тебе песна, бе. Од утро до мрак во мисливе на почетокот наш се сеќавам, кога од сон ме разбуди, со поглед в душа ми отвори. Посакав миг да те имам и вечно крај мене да си ти. А кога љубов ми подари, на душа белег ми остави. Ангел си ти, јас пеам за тебе. Ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кој само за мене може да запре и време. Малце полево, малце понавака, малце подесно, малце сврти се. И, ја, ја, колената мои. Добар ден. Како се викаш? Срна. Срна. Да ти кажам право, едно од моите пет омилени имиња. Колку години имаш? 6. Од каде ни доаѓаш, од кој град? Од Македонија. Само опуштено. Три и. Порака ме разбуди, твојот такт пак ме извади. Другарка ми ми покажа негова и за објава. Не знам зошто вака прави, пак се фали пред другари дека си му девојка. Да си жива и здрава, што си висока, да не мора да клекнувам. Како се викаш? Софија Бошњак. Од каде ни доаѓаш? Скопје. Од Скопје, супер. Која песна ќе пееш? Ако згрешам, нека изгори. Ау! Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. Ти не кревај магли, силни јадови. Својот пат затрупан сѐ уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Браво, Софија. Браво, Софија. Еј, е! Плесни тука. Дај сега да плеснам. Доле, не, ти доле, тај. Така, сега горе. Чекај на микрофон да плеснеме. Добре, го фати изгледа. Како се викаш? Никола Попов. Никола, кажи ми, пенкалово за што ти е? За жирито да ми потпише автограф. Дечко, значи ти си погодил многу работи, плюс гледам дека од Горилаз носиш маичка, значи мене ме купи одма, мислам дека добро ќе поминеш. Денеска ќе ви отпеам Неправда од Лева патика. Ау, каков избор имаш, браво. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Сите велат дека многу барам. О, барам, барам, но немам. Браво! Браво, бе, Никола, бе! Оу! Еј! Па ти не си свесен колку женски срца ќе кршиш. Али крајов беше најдобар. Најдобар. Ако ова со кругчево, може да го повториш? Уште еднаш. Оп. Тоа. Ау, браво. Майкл Джексон под него. Браво. Кажи ми, дали го гледаше настапот ти? Да. И? Па, возбудена, жирито е феноменално. Добро. Буквално не дозволува да самото дете има трема. Извинете, ќе може автограф? Со најголемо задоволство ќе може за тебе автограф. Првин. Може едно срце да ти напишам? Може. Хело, хело, трчај, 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 трчај. Како се викаш? Наталија. Колку години имаш? 11. Сигурно? Да. Ми се подзамисли малце за годините, не беше баш сигурно. Што ќе пееш, ме интересира. Јована Јованќа. Многу сакам изворни песни, а еве ќе ти кажам една тајна, и жирито многу ми сака. Така што, со среќа. Јовано, Јованќа, Јовано. Крај Вардарот се родиш, море, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, сѐ нагоре гледаш. Јас сум Јована Синадиновска и ќе ја испеам Ако згрешам нека изгорам од Каролина. А, каков убав избор. Прекрасно. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. Ти не кревај магли, силни јадови, својот пат затрупан, сѐ сѐ уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Мислам, ја мали години, од 3 години пеам и затоа што сакав да уште повеќе да се изразам и да видам, да знаат што умеам, и отидов на музичко, кај наставничката Ана и потом сега кај неа. Нека изгорам. Хеј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Хеј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгорам. Браво, браво, Душо, бе, браво, бе. Браво. Браво. Ти ни ја раскажа приказнава со гласов. Да. Како да ти кажам? Уживавме. Како памук глас. Ајде пак. Калија. Прекрасно име. Презиме? Стаменковска. Името е поарно, да ти кажам. Кажи ми, што ќе пееш? Километри од Владко Лозановски. Најдов фотографија во црно-бело, а на неа ние сме заедно на денот. На неа гледам среќа, на неа гледам сѐ што имам, сѐ што имам. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Браво, браво. Браво, бе, душо. Hello, hello, застани таму. Добар ден. Добар ден. Како се викаш ти? Илина. Кажи ми, многу ми се допаѓаат плетенките. Кој ти ги правеше? Мама. Колку време ти ги правеше? Ништо, јас. Долго беше или кратко? Кратко. Кратко. Јас имам неколку пати пробано да направам плетенки, некако не ми се фаќаат мене, да ти кажам право. Кој ли ти гризе образи, чиј ли траг на вратот криеш, како по него можеш ти до мене да си и ми разбиеш, кому ли си се ветила, сѐ што ми зема кај го даде, мила, за колку ли ме продаде. Браво, бе, душо. Па ти спремна си за на сцена, готово. Прекрасно. А таа аријата што ни спомна? А некоја арија? O mio babbino caro, mi piace bello, bello. Како се викаш? Мина. Се презиваш? Причуклиевска. Две златни лири ми остави, мојата баба да не поздрави. Бе, немој да ми кажуваш, брат. Свадбата кога ќе ја правиме, од неа песна да нарачаме. Живот мина та замина. Ете, бе, што направи сега. Само зборот со нас остана. Среќа ќе ти посакам и ќе ти нарачам за две лири. Па неам копче овде, неам копче, бе. Копче неам да стиснам овде. Копче утре. Да ти прозбори. Браво, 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 бе, браво, браво, браво. Браво, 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 сто пати браво. И шекере папау! Значи, Талија. Да. Талија, колку години имаш? 9. Што ќе пееш? Во светот на бајките. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува, во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Во кој дел од куќата или од станот највише пее? Највише пее во купатило. Така е, маме! Се слушира и слушаме ние до кујна. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Браво, срце. Многу си убава одлична, израз. Одлична. Мене ми се допадна што имаше личен печат и што си додаваше некои своји украси. Браво за тебе. Јас сум Михаел, па сакам да сум околу вас и да ве прашувам некои прашања за ова. Држава, пеењето. Држава, прашувај ме. Добар ден. Добар ден. Имам едно прашање. Околу колку време часа би траело ова? Со оглед на тоа дека имаме преку 160 деца во Скопје, а денеска треба да поминат околу 80, мислам дека ова ќе потрае до кај 7 и пол, 8 часот навечер. А не ми верувавте баш дека 80 и нешто. 84-ица има утре, а денес има 83-ица, од кои што денес имаме два дуети, а утре имаме еден трует. Фала ти многу на интервјуто. Фала. Земи си го микрофонот, слободно. Не, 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 бе, не, земи си го ти. Кажи ми како без тебе да бидам, кога ми требаш, кога ми требаш, само со мене можеш да имаш се. Браво, Михајло. Колку долго пееш? Мислам дека 4 години. Или 4 години? А ти колку години имаш? 8. Од 4 години ли пееш? Да. Неверојатно. Се викам Софија. Софија се презиваш? Недановска. Недановска. И ќе ни пееш, што ни подготви? Ако згрешам, нека изгорам. Опа! Голема песна, сериозна. Од Каролина. Браво. Сериозна, храбра. Само кога ќе ни пееш сега кај ѕвездичката ќе се вратиш позади, важи? Да. Супер. Одлично. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. Ти не кревај магли, силни јадови. Својот пат затрупан, се уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Својот пат затрупан, се уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Хеј, Браво! Идови, сини мори. Немој бре, дете, вака да ми правиш. Сам ќе морам да ве пробијам. Хеј, кораби, назад пловете. Ако згрешам, нека изгорам. Браво. Браво. Браво, Софија, браво, Софија. Браво, бе, душо, бе, браво. Браво. Кој ви омета пееш? Јас. Јас. И ја. Леле, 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 какви убавички ни дошле во студио. Девојчиња, сестрички. Многу сте убави, Петри. Ќе ни се представите како се викате? Ти се викаш? Даша. Даша. Хана. Хана и? Даша, Хана и? Изабела. Изабела. И како се презивате? Фернандес Тренчевска. Фернандес Тренчевска. Тренчевска. Браво, бе, деца златни. Бива тара и гитара, рок-н-рол аплодија. А во бендот гајда свири, дедо Менде наш во пензија. 220 волти, кога загрмат, сите комшии во двор лудува. Копчето кај е? Копчето го нема, бе, копчето. Трина камбена, коци кубат и лудува. Бива стара Како се викаш, пиле? Милена. Милена. А се презиваш? Алексовска. Алексовска. Што ќе ни отпееш, Миленче, ти на нас? Маче, маче, малечко. Мојата омилена песничка си. И моја. Маче, маче, малечко. Маче, маче, малечко, наремни ли гледај, сакам да те погалам, немој да ми бегаш. Маче, маче, малечко, заремни ли гледај, сакам да те погалам, немој да ми бегаш. Ти си едно маче, малечко, најслатко на свет. Како се викаш? Ива. Ива, презиме? Моловска. Моловска, така? Колку години имаш, Ива? 12. Што ќе ни пееш денес? Ако згрешам, нека изгорам од Каролина Гочева. Јасен избор, супер, одлично. Супер. Може да почнеме. Ти не плачи, мајко, што сум далеко и сам. Ти не кревај магли, силни јадови, својот пат затрупан, сѐ уште го знам. Што збориш? Ако згрешам, нека изгорам. Својот пат затрупан, сѐ уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Браво! Браво, Ива! Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгорам. Браво, Ива, браво! Браво! Анисија, имаш ти бедж, Стефани нема бедж. Зошто? Бидејќи она нема да пее. А вие две сте? Сестри. Сестри. А зошто ти не пееш? Па не ме бива. Дај си рака. Дај си рака. И јас кога нешто не ме бива, си кажам, не ме бива. Брат ми, на пример, многу поубав од мене и јас си го кажувам тоа. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Велигден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. И, браво! Супер! Благодарам. Со припевот, браво, Анисија. А, едно прашање, дали можам да ви испеам еден мал дел од Уитни Хјустон? Да. Како не? Е, тен може. There's nowhere to hide, but don't make me cry one more. А не можам ја више, бе, ја. Ја ова не знам до кај ќе иде ова. Анисија, ако избркаш, стварно ова е. Благодарам. Ја те гушнам. Прекрасно. Браво. Прекрасна изведба. Благодарам. Ете, и да, бе, земи си длабоко воздухче. Нормално. Ете така. Тоа е. О, што убаво друштво ќе си имаш. И ти си растела, мама, желби си имала, си плачела. И ти си молела, мама, ме чека друштво време, мамо, пусти ме. А јас сум Ана Котевска, имам 13 години. Учам во школата Петар Попарсов и сум осмо оделение. Ќе ви ја пеам вечерва „Две лири“ од Каролина Гочева. Играш кошарка, така? Не, на карате одам. Две златни лири поздрави. Свадбата кога ќе ја правиме, од неа песна да нарачаме. Живот мина та замина. Само зборот со нас остана. Браво, дете. Браво, бре, девојче, браво. Но љубов летна од дворови, кај друга денес носиш сватови. Одамна ти ме заборави, и да ме сретнеш, немаш зборови. Јас ти носам тајфа свирачи. Само Чекав некој прв. Велба да не ме мачи. Среќа ќе ти посакам и ќе ти нарачам за две лири. Песна да ми прозбори. Браво! Браво, бе, дече. Браво, бе, именјачке. Браво, браво, браво. Браво. Да ја поздравиш Андријана многу. Како те познав дека си? А? Еве уште едно вакво, од мене. Како се викаш? Лијана. Леле, што ти убаво името. Фала. Што планираш да пееш ти? Јас ќе пеам „Сите мои слики од Ареа“. Песно моја, збеснуваш, во мене остави да ме најде тој по тебе. Ѕвездо моја, блеснуваш, за мене сѐ уште дише, дише тој по тебе. Ако завршеток. Си додаде Па нешто како свое. Завршеток имаше. Па ти, браво. Лијана, не распе. Браво. Браво. Луѓе, што беше ова денес? Што се деси? Мислам дека и сами не сме свесни. Деси, комшиката ми се вика, иначе за тоа ми тргна. Значи, ова беше неверојатен ден. Како може да се заредат толку едно по едно дете добро? Не знам. Дури сега во Скопје мислам дека се гледа дека нашата игра е многу, многу тешка. Да. Што би рекла баба ми, а, вуна, вуна, а? А? Ве фаќа малце паника. Едвај чекам да видам што останатите деца ќе направат, така што предлагам тука повторно да направиме една пауза. Да. Па со следната епизода ќе ги видиме останатите деца. А вас ви посакувам да имате убав ден. Запамтете што слушнавте, затоа што најверојатно некој од овие дечиња за неколку години ќе биде по билборди, ќе прави концерти и ќе го лајкаме и шеруваме на Инстаграм и на Фейсбук. До следната епизода, Музичка фабрика се одјавува. Чао!